Сосема е извадено од контекст тоа прашање. Јас кажувам кога луѓето ќе речат дека јас не сакам да бидам маш, сакам да бидам жена. Ама не можам да станам, но ќе се чувствувам како жена, ќе се представувам како жена, ќе одам кај што одат и ако сум маш. Добро, има медицински третмани, мажите да ги претворат во жени. Сметате дека тоа е богокуле? Ама дали, прашањето е, дали мажот што ќе си го промени полот е во состојба да може да раѓа? И обратно, дали жената која ќе стане маш, со машки органи и така натаму, дали таа е во состојба да оплодува жена? Да разјасниме. Дали еманципираните жени, жените кои се браат за рамноправно се борат со мажите, се жени кои подпаѓаат под богохулие, противприродно, изопачена терминологија, или тоа се однесува само на тие што сакаат својот пол да го променат? Само оние што го менуваат полот